Со Коневски се занимавам скоро, да кажам, цел век, цел работен век на тоа мислам. Но фино кажавте дека мораме да мислиме и на Мисирков. Да. А јас тука би рекла да не го заборавиме и Ѓорѓија Пулевски. Тој е најголемата личност на 19-тиот век за мене. Зошто? Вие никаде нема да најдете во бугарската книжевна историја дека им е битен Пулевски. Зошто? Затоа што Пулевски има јасна идеја за македонизмот. Така. И дека тој е единствениот кој што артикулирано, јасно, гласно кажал дека македонскиот јазик е посебен и се залагал за посебен јазик и работел на тој посебен јазик да создаде граматика. Зошто го направил јазикот, се извинувам, триречникот? Значи, тој е речник на три јазици: македонски, албански и турски. Одредувајќи го, разграничувајќи го, не го става во контекст на други словенски јазици. Така? Значи, тој работи, работи на граматика, работи на учебници. Ние од него треба да почнеме. Оваа година е 150 години, во 1875-та излегува неговиот речник на три јазици. Океј. Значи, тоа треба да го одбележиме. Ние треба и наназад малку да се враќаме на тие годишници.